Кочани и Виница се меѓу деветте општини во државата каде ќе се отвораат центри за ран детски развој. Станува збор за центри кои спроведуваат програма за рано учење и развој на деца од предучилишна возраст од 3 до 6 години во локалните заедници каде што нема установи за предучилишно згрижување на деца, а пред се во руралните и маргинализираните средини. Во периодот од 2014 до 2016 година се отворени 29 вакви центри во 15 општини. Од нив четири се јавни установи за деца, центри за ран детски развој, а 25 се во состав на установите за деца, детски градинки. Досега се опфатени вкупно 1345 деца. Дополнително, според повикот на Канцеларијата на УНИЦЕФ во февруари 2017 година, девет нови општини во Република Македонија ќе бидат поддржани за отворање центри за ран детски развој. Освен во Кочани и Виница, вакви центри ќе бидат отворени и во Радовиш, Струга, Кривогаштани, Гостивар, Охрид, Тетово и Куманово.